Првиот чекор е она лага, позната за нив. Тука најчесто таа лага е кажана со раката на срце, главата налево надесно, малку за жицата, малце за времето, семето изгубен така како талка, и ќе каже неколку лаги со цел да ги добие симпатиите на гласачите и на народот. Откако ќе добијат можност да управуваат со владата, иако за волја на вистината веќе 18 години СДСМ нема победено на парламентарни избори, ќе подсетам 18 години, така ќе биде и сега на овие избори, на овие 18 ќе додадеме 4, па ќе бидат 22 години. Но тука веднаш доаѓа вториот чекор, а тоа е национално понижување, национален срам. Третиот чекор во таа нивна матрица без исклучок е пљачка и криминал. Масовна пљачка и масовен криминал. И конечно последниот чекор, тие го заробуваат обвинителството, судството,